А сега, она што никој не го очекуваше, но сите ќе ве шокира и ќе ве остави без див. Огромно, мега интервју. Интервју со вирусот на годината, COVID-19 или нагалено наречен корона. Од Вухан до Лабуништа, од Трамп до Путин и сите останати медиуми, сите го спомнуваат, но само вчерашни ќе успее да направи интервју со господинот корона. Како се чувствувате во Македонија? Како да ти кажа, прекрасно се чувствувам. Македонците се ен гостопримлив народе. Сите те гушкаат, те викаат, ора да виеш, да играш. Многу фин народ, многу во си поминувам. Да, такви сме ние. Кажете ми, кој дел од Македонија ви е најомилен? Не знам дали можам да издвојам најмилен дел, ама се сеќавам прв пат дека кога дојдов беше на еден симпозиум за кожни болести, таму беше досадно, не беше интересно. И после тоа таму памтам дека бев после некое време на продолжен викет во Охрид. Е таму се поминав многу во разни дружења, бевме на ги запознав вашите религии, бев на литургија, на ифтар, а и мехици пробав. Така, кажете ми кога мислите да си заминете од тука? Не знам кога планирам да си заминам. Малце тешко праша и па кои ќе ги отворат границите. Аз имам роднини заедно во Србија. Ми ви кажа, дојди цело време, дојди тука со джетсет, со тенисери, се дружиме на футболките, носиме, дојди, само дојди. Така, кога сме веќе кај тоа, кажете ми какви жени преферирате? Абе, 21 веки, какви жени. Полот не ме интересира мене. Ја сакам се вубавам насмевка, топла преградка. И шо е тоа змијање раце? Не сакам хипохондрици, не сакам такви. А кој е вашиот став за политичката состојба овде? Тоа е досадна работа. Јас бев во СДСМ во извршен, после бев во ВМРО. Тоа ставам се досадни луѓе, само лажат. Мене би треба забава, би треба тава. А дали тоа значи дека нема да излезете на гласање? Па не знам, ако дојат сите вака во скафандери као тебе, што морам да издам? Нема никаква топлина, близкост, не може да се гушнеме, да се насмееме. Така, драги гледачи, тоа беше се во ова мега популарно интервју со господинот Корона, а вие останете така со вчерашно. Лази Корона, лази, фати Корона! Се плашиш, а? Лази Корона, фати Корона! Дека бе? Еципе, ти си корона. Јас сум на лизец. Јас мала ме верица, еципе, корона.